Во период од 27 до 29 септември во Кочани ќе се одржи 33-тата манифестација Денови на кочанскиот ориз. Во таа чест, Општина Кочани планира да организира изборна жетварска убавица, уметнички перформанс, со цел да ја промовира убавината и улогата на жената во традицијата на оризопроизводството. Општина Кочани обезбедува високи награди за жетварската убавица и двете подружнички. Општина Кочани обезбедува високи награди за жетварската убавица и двете придружнички. Објавен е јавен повик на кој може да се пријавуваат девојките од Општина Кочани на возраст од 15 до 20 години, кои ги исполнуваат критериумите од повикот. Сите заинтересирани може да се пријават до понеделник, 19 август 2024 година. Според интересот за учество во уметничкиот перформанс ќе биде организирана и манифестацијата, победничките во изборот ќе бидат дел од севкупната манифестација Денови на кочанскиот ориз. Манифестацијата Денови на кочанскиот ориз со својот меѓународен предзнак е повод за нови пријателства, преку гостување на официјални општински, стопански и културни делегации во времето на собирање народ од кочанските полиња. Целта на целата организација е да се потсети на далеку познатиот квалитет на кочанскиот ориз и да се даде поддршка во неговиот пласман во и надвор од границите на нашата држава.